Густ чад се издигна денеска околу 13 часот во близина на локалитетот Мактеон, по што се виде дека станува збор за пожар кој брзо доби застрашувачки димензии. Огнената стихија која има зафатено сува трева и нискостеблеста шума, мошне брзо се прошири во правец на напуштеното место Припор. Пожарот први го забележале случајни минувачи. Па ние се враќаме по лаки од Крушка и видовме чад, пристигаме тука, за среќа беше, еве, противпожарната служба, работат, белки ќе се изгаси. Ние сега идеме одгоре од викендот, кај пчели имаме горе и гледаме чуре и кренаме да видиме. Па не рачунаме нешто да помогнеме, ама тешка работа. Па смрека, претежно смрека, ниско стеблеста шума. Тешко многу, со ветер е, знаеш што прави. Според нив и оваа огнена стихија е последица на човечко невнимание или дури е намерно подметнување. Мора да има човечки фактор нешто. Дали со цигаре или нешто друго. Намерно не ми се верува, ама можеби случајно. На оваа температура не ми се верува само од себе да се запали. Па мора да е човечки фактор. Набрзо по издигнувањето на пожарот интервенираше и противпожарната единица на општина Кочани, која со две возила започна со негово гаснење. Меѓутоа, поради непристапноста на теренот, локализирањето и гаснењето се одвиваа мошне отежнато. До заклучувањето на дневникот никој не можеше да даде проценка дали и за колку време ќе може да се стави под контрола, што значи дека голема е опасноста тој да се прошири кон повисоките ридести предели, каде има и борова шума.